добар ден. Неделно издание на дневникот еден на регионалната О2 телевизија. Охрид го прославува меѓународниот ден на правата на жените 8 март. Од локалната самоуправа им го честитаат овој ден на сите припаднички на понежниот пол. Зошто и како дошло до тоа 8 март да се слави како ден на жената? Успешни жени во машкиот свет, кои се занимаваат со необични и специфични професии. Женскиот центар Бисера со традиционална изложба го одбележа 8 март. Мини електрична постројка за производство и акумулирање на електрична енергија е новиот изум на професор Војне Војневски од Слатински Чифлик во Дневников, во обичајно избор на вести од светот и спортот. Гледајте не. Понежниот пол славим, среќен 8 март. Успешни жени во машкиот свет. Во Велика Британија маж се качил на покривот на парламентот. Првиот човек на Охрид Никола Бакрачевски денеска им го честиташе 8 март на самохраните мајки и жените и мајки од социјално ранлива категорија граѓани. За прв пат на иницијатива на локалната самоуправа, а во соработка со Црвениот крст од Охрид, оваа година беа обезбедени 60 хигиенски сетови и по еден цвет за овие жени. Покрај оваа активност, градоначалникот оствари средба и со жените предприемачи и им ги честиташе меѓународниот ден на правата на жените. По еден цвет и хигиенски сет за 60 на самохрани мајки и мајки од социјално ранливата категорија на граѓани денес обезбеди локалната самоуправа како подарок за 8 март. Првиот човек на градот Никола Бакрачевски им посака честит празник не само на овие жени, туку и на сите воопшто со желба за многу успех и здравје. Покрај овој гест градоначалникот истакна дека сите овие активности имаат и цел да се слушнат потребите на граѓаните. Целта значи не е само да се одбележи денот и да се честита празникот, туку основната цел на ваквите активности е директна средба со жените и мајките од Охрид, на кои што ние имаме можност да поразговараме за сите нивни проблеми или евентуално за идеите или размислувањата кои што тие ги имаат за сите оние пори од животот кои што се на некој начин ингеренција на локалната самоуправа. На иницијатива на Обштината во соработка со Црвениот крст за прв пат беше организирана оваа активност. Нашата социјална дејност како примарна останува така што со денешниот гест сакаме да им покажеме на овие мајки дека сите се еднакви, вели Мимо Заставрева, координатор за организацијско-стручни работи во Црвениот крст Охрид. Оваа година на иницијатива на Обштината и со наша соработка еве се обидовме да им го направиме празникот на жената и на социјалните категории, значи на самохраните мајки, подостоинствен, да го одбележиме и да се почувствува дека некој се сетил и на нив. Покрај денешната средба на градоначалникот со самохраните мајки и мајките и жени од социјално ранливата категорија граѓани. Бакрачевски се сретна и со жените предприемачи на кои им го честиташе 8 март со букет цвеќе и им посака уште поголем успех и во иднина. Меѓународниот ден на правата на жената се славеше во Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет мобилност. Заменик градоначалникот Ангел Јанев како представник на локалната самоуправа им го честиташе празникот на сите жени членки на ова сдруженије со поеден цвет. И според заменик градоначалникот и според председателот на мобилност Венко Голабовски, секој ден треба да е 8 март за понежната половина. Жените членки на Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет мобилност го прославија меѓународниот ден на жената 8 март. Заменик градоначалникот Ангел Јанев истакна дека оваа чест да им го честита овој убав ден на жените од мобилност е негов секоја година. Тој додаде особено ми е драго што можам дополнително да кажам дека нашата соработка со ова сдруженије продолжува и во иднина. Дело од акционниот план кој што беше поднесен од Сдруженијето мобилност до локалната самоуправа е веќе имплементиран во програмите на локалната самоуправа за и околу заштитата на лицата со телесен инвалидитет. И председателот на Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет мобилност Венко Голабовски вели дека соработката со локалната самоуправа продолжува. Денес заедно со нивниот представник го одбележуваме овој ден на жената. Со поеден цвет за сите наши членки, додаде тој. Покрај овој голем ден имаме и причина плюс да прославиме, а тоа е мојот роден ден кој е на овој ден, вели Голабовски. Бидно е нашето дружење во суштината на сета оваа активност е дружењето на лицата со телесен инвалидитет,
поготово на тие што немаат можности секојдневно да излезат, да се дружат и да бидат во вакви состојби. Јангел Јанев и Винко Голабовски истакна дека не треба да се чека овој ден за да се прослави да и се посвети внимание на жената. Туку напротив, секој ден треба да е 8 март за понежната половина, додадоа тие. Во историјата, одбележувањето на Меѓународниот ден на жената е поврзан со името на Клара Цеткин. Уште за време на нејзините студии активно учествувала во тогашното социјалистичко движење во Германија и во основачкото собрание на Втората социјалистичка интернационала. Нејзин предлог е да се донесе одлука за прогласување на Меѓународен ден на жената за актуализирање на барањата, за подобрување на условите за работа на жените и подобрување на нивниот социјално-политички статус во општеството. Историјатот на одбележувањето на Меѓународниот ден на жената е поврзан со името на Клара Цеткин. Родена е на 5 јули 1857 година во Видерау. Клара Цеткин дипломирала на Женскиот колеж за учители во Лајпциг. Уште за време на незините студии активно учествува во тогашното социјалистичко движење во Германија, но поради своите активности принудена е да ја напушти Германија. Во 1889 Клара Цеткин учествува на основачкото собрание на Втората социјалистичка интернационала, а веднаш потоа се враќа во Германија. Таа е една од основачите на Меѓународниот социјалистички женски конгрес, чие основање датира од 1907 година. Три години подоцна, во 1910, на Конгресот на Меѓународната конференција на жената, одржан во Копенхаген, на предлог на Клара Цеткин донесена е одлука за прогласување на Меѓународен ден на жената, без притоа да се прецизира неговиот датум. Символиката на овој празник требало да биде актуализирање на барањата за подобрување на условите за работа на жените и квалитетно подобрување на нивниот социјално-политички статус во општеството. Веќе наредната, 1911, празникот на жената е одбележан на 19 март, а дури по револуцијата во Русија и победата на болшевиците, како ден на жената е прогласен 8 март, датум на кој во 1917 жените во Москва одржале големи антивоени демонстрации. Предрасудите за поделба на машки и женски професии се повеќе се надминува. Практичен пример се нашите соговорнички во овој прилог. Постар водник во редовите на армијата на Република Македонија, возач инструктор и рибар. Никоја од нив не се засновала на идејата на работа во машкиот свет и за сите способноста, силната желба и добриот став се од многу поголема важност од колку полот. Инаку во изминативе повеќе години се докажа дека жените исто така можат да бидат професионалци како и мажите, дури и кога станува збор за типична машка работа. Во изминатите неколку генерации, за прв пат во историјата, жените уживаат процуд во огромен број кариери кои би биле незамисливи пред 50-тина години. Разговаравме со три професионално изградени жени од Охрид кои успешно ги рушат сите стереотипи поврзани со половата дискриминација. Никој од нив не се засновала на идејата на работа во машкиот свет и за сите способноста, искуството и добриот став се од многу поголема важност отколку полот. Постар водник Диана Стрезовска уште од кризната 2001 година успешно ги брани боите на македонското знаме во редовите на армијата на Република Македонија, рамо до рамо со своите колеги мажи. Имаше тогаш разни реакции, например, така застанува во место, како така, како зарем имаме и жени во армијата, со такви прашања се соочува. Меѓутоа со тек на време се навикна луѓето и веќе сега поедноставно. Постар водник Стрезовска, која е мајка на три малолетни деца и сопруга, вели дека уште од најмали нозе имала желба да стане припадник на АРМ и како и во секоја професија, поддршката на најблиските е најважна за постигнување успех. Дали жените се полоши возачи од мажите? Бети Георгиевска е возач инструктор која веќе 20-тина години го руши овој абсурден стереотип и ја опишува својата професија како племенита, одговорна, за која што е потребна голема концентрација, зашто подразбира учество во сообраќајот со неедуцирани возачи и истовремено треба да се внимава и на возачот и на околината. Се што е поврзано од областта на сообраќајот, го работам со љубов, со навистина голема желба и со желба да го пренесам понатака на идните поколенија. И кога ќе се сретниме со некои кандидати кои што се обучавале од многу давна, задоволството што го осеќам во очите нивни за мене е најголемата награда.
Инструктор Георгиевска раскажува дека во незиното богато искуство сретнала жени на кои им било доволно само еднаш да им се објасни и тие веднаш да можат теоријата успешно да ја применат во пракса, а од друга страна имало машки кандидати за кои бил потребен многу голем труд да ги одвикне од лоши навики во возењето и да им го наметне она што е правилно. Лилијана Димитриевска е успешна жена рибар. Незината желба за овој спорт се јавила покрај својот сопруг кој професионално се занимавал со рибарство. Не знам зошто, најверојатно некако мисла дека тоа е машки спорт, отколку женски, али сепак мислам еднаш кога би покушале да дојдат или да се заинтересираат за овој спорт, верувам дека многу повеќето ќе ги има. Зошто овој спорт сепак за дружење, многу атрактивен би можел да биде вакав на вакво убаво место како што е нашиот Охрид. Димитриевска се сеќава дека пред 20 на 30 години голем број жени членувале во женското друштво на рибари кое било основано 90-тите години во Свети Апостол Петар Охрид, но за жал се поретки се девојките кои одат да рибарат. Таа им го честита празникот на сите жени и ги советува да дојдат на Охридските води и да си ја пробаат среќата со овој спорт кој што е достоен за почит. Покрај локалните вести да преминеме на останатите настани. Една вест од светот во дневников. Во Велика Британија маж се качил на покривот на парламентот и таму останал неколку часа. Испратени биле пожарникари на лице место како и медицински возила. Дури во раните утрински часови бил уапсен мажот кој што се одлучил да прошета на покривот од палатата. Британската полиција уапсила маж кој се качил на покривот на парламентот и таму останал неколку часа. Во овој момент се уште е рано да се посочат причините за инцидентот, соопштила полицијата. Синоќа полицијата била информирана дека на покривот од палатата се движел човек, каде веднаш биле испратени пожарникари и медицински возила. Мажот бил уапсен денес во раните утрински часови. Покривот на парламентот и претходно бил место на опасни каскадерски подвизи од страна на демонстранти, како на пример противниците на градбата на трета писта на аеродромот Хитроу во 2008 година и активисти на Гринпис во 2009 година. Мини електрична постројка за производство и акумулирање на електрична енергија е новиот изум на професор Војне Војневски од Слатински Чифлик од Славна Дебарца. Кога сите се соочија со проблеми на електричната енергија во изминатиот зимски период, само тој немаше проблем со недостаток на електрична енергија. Електричната постојка е подвижна и може да се постави секаде каде што има потреба од струја како куќи, викендички кампови, излети на планина и слично. Војневски планира својот изум како проект да го достави до ИПАРТ програмата. Војне Војниски од село Слатински Чифлик од Дебрца со неговите соработници интелектуалци создадоа нов вид на електрична постројка кој практично го изработиле. Името и го дале мини електрична постројка за производство и акумулирање на електрична енергија. Оваа направа досега не е никаде презентирана. Војниски презентацијата ја направи специјално за телевизија О2. Се произведува и се акумулира електричната енергија и се троши према потреба. Многу битно е да се каже дека за ова електрична постројка е, би рекол, револуционерна, се употребува, значи се внесува инпутна енергија, се внесува човечката енергија, а аутпутна е се добива како производ електрична енергија. Карактеристично за ова електрична постројка е високиот степен на енергија, подобрување на електричната ефикасност, како и подобрување на еколошката ефикасност. А како едно од најважните и најбитни за човековото здравје е здравствената ефикасност, со што се намалуваат кардиоваскуларните заболувања, се избегнува гојазноста во домакинството, како и подобрување на семејниот буџет. Електричната енергија не е дефицитарна. Кај електричната цена користат цврсто течни горива, тоа е хемиски елемент. Затоа овде електричната енергија е чиста здрава енергија и идејата потекнува од тука, вели Војнески. Има доста голем интерес за оваа направа во Тиквешкиот крај. Тиквешкото езеро има голем број на викендички, па имаме понуда и од таму за овој вид. Па се надавяме дека селиското производство за брзо ќе почне и ќе биде во продажба.
Војнески планира да аплицира за програмата на ИПАРТ за неповратните средства кои ги дава државата да достави елаборат, а деновиве на Електрофакултетот во Скопје има покана да ја презентира оваа електрична постројка пред студентите и професорите. Исто така има доста заинтересирани странци за производство надвор од Македонија. Инаку оваа инвестиција доколку би се произведувала сериски истата би чинела околу 300 до 400 евра ексклузивно вели за О2 телевизија Војнески. Користејќи го овој нов вид на електрична постројка, домаќинствата ќе го решат проблемот на недостиг на електрична енергија од секакви временски непогоди со кои што во изминатиот период се соочија повеќето граѓани, посебно во околината на Дебрца. Синоќа во изложбениот салон на Центарот за култура Григор Прличев, женскиот центар Бисера со традиционалната изложба на слики од жени и сликарки од Охрид го одбележа празникот на жената 8 март. Како што истакна председателката на Воздружение Нада Мартиновска, им представува огромно задоволство што 20 години ја одржуваат ова изложба и успеваат да ги афирмираат жените уметнички од нашиот град. Со изложба на слики од жени сликарки од Охрид, женскиот центар Бисера и оваа година го одбележа празникот на жената 8 март. Како што истакна Нада Мартиновска, председателката на ова здружение, огромно задоволство представува фактот што женскиот центар Бисера веќе 20 години успешно ја реализира оваа изложба. Мартиновска воено напоменува дека за овој период од 20 години, односно нивното формирање до денес, тие успеале да ги остварат своите права. Организираме една ваква изложба на жени сликарки со цел да им дадеме можност да се афирмираат, бидејќи повеќето во почетокот кога отпочнавме беа многу млади и аматерки секако, значи да им дадеме можност да се афирмираат и да имаат каде да си ги изложат своите дела. Маријана Мартиновска Тодоровска, една од првите учеснички на оваа изложба, вели дека и представува голема чест што и денес после 20 години учествува на изложбата по повод 8 март. Тодоровска додава дека целта на изложбата е да се види дека покрај останатите работи жената е уметник. Чувството е прекрасно, зошто? Затоа што и после 20 години гледаме дека здружението наоѓа сили, значи работи на тоа да ги анимира жените, уметничките во посебно и значи да најде начин како правилно да го обележи празникот, нели, 8 март. Изложбата на која оваа година учество зедоа 16 сликарки се одржа синоќа во изложбениот салон на Центарот за култура Григор Прличев. И културно-уметничкото друштво Гердан синоќа со приредба го обележа празникот на жената. Најмладите дечиња и играорци и хористи со песни, игри и цвеке. На своите мајки им го честите овој празник и им посакаа многу успех и среќа. Уметничкиот раководител на Гердан, Менде Бараковски, истакна дека тие ваквата приредба ја одржуваат секоја година. Со игри, ора и песни за многу успех и љубов, најмладите играорци од културно-уметничкото друштво Гердан вчера вечер им го честитаа празникот 8 март на своите мајки. Дечињата покрај песните на своите мајки им подарија и цвеќе. Певме за 8 март за нашите мајки им посакавме многу љубов. Ја сакам многу цвеќа. Многу цвеќина за нашите мајки. За мама. За 8 март. Цвет. Уметничкиот раководител на културно-уметничкото друштво Гердан истакна дека тие долго време се спремале за овој концерт и истиот име традиционален. Поводот е утрешниот ден, 8 март, денот на мајките. Ние ова традиционален концерт ние, секоја година си го славиме празникот, секоја година играме за мајките, даваме програм помал, поголем, онака како ќе имаме. Концертот се одржа синоќа во преполната сала на Домот за култура Свети Кирил и Методи во Кошишта. Две вести од светот во денешното неделно издание на Дневникот. Во 5 самоубиствени напади пред неколку продавници во Мајдигури, во североистокот на Нигерија. Загинале 58 лица, повредени биле 140. Нападот ги имал сите одбележена акција на исламистичка организација Боко Харам. Во Канадската сојузна држава Онтарио се запалиле повеќе од 10 вагони полни со нафта.
Најмалку 58 лица починаа, а 140 се повредени во 5 самоубиствени напади пред неколку продавници во Мајдигури на североистокот на Нигерија. Бројот на загинатите пораснал на 58, додека најмалку 140 биле повредени. Меѓу нив имало доста жени и деца, навеле локалните власти на северот на Нигерија, кои во првиот извештај соопштиле дека загинале само 10 лица. Локалните власти наложиле затворање на сите продавници каде моментално владеело паника и хаос. Нападите се спроведени 3 недели пред председателските и парламентарни избори во Нигерија, кои се закажани за 28 март. Агенцијата АП јавила дека нападот ги има сите обележја на акција на исламистичката организација Боко Харам. Таа ги интензивирала нападите на селата откако силите на Нигерија и Чад успеале да ги истераат екстремистите од бројните градови долж нигериско-камерунската граница. Околу 12.000 луѓе биле убиени во текот на скоро 6 годишниот терор на Боко Харам на североистокот на Нигерија. Воз натоварен со нафта излетал од чините на северо на канадската сојузна држава Онтарио, при што се запалиле повеќе од 10 вагони танкови. Нафтата се излила во локалната река Матагами, соопштила локалната полиција. Тоа било трета несреќа од овој вид на северот за помалку од месец дена, што го зголемува стравот околу безбедноста на транспортот на нафтената железница. Во оваа несреќа која се случила на 6 километри од градот Гогам немало жртви ниту повредени. Меѓутоа, локалното население било наведено да поради опасност од вдишувањето на димот да не излегува од куќите и да не конзумира вода од локалниот водовод. Причините за несреќата се уште се истражуваат. Синоќа македонскиот вице-шампион Вардар во спортскиот центар Јане Сандански во рамките на СЕХА Лигата го совлада лидерот на табелата Веспрам во О2 и за 8-те надпревари во НБА Лигата, каде што до нови победи стигна 6 домашни екипи и 2 гостински, а Леброн Джеймс се запиша како најдобар асистент во историјата на Кливленд. Синоќа во спортскиот центар Јане Сандански актуелниот шампион во СЕХА Лигата Вардар го совлада Веспрем со 28-21, односно 14-10 полувреме, со што им го нанесе првиот пораз сезонава на унгарците во ова надпреварување. Вардарци во текот на целиот надпревар го контролираа резултатот и заслужено стигнаа до 15-тата победа во ова надпреварување. Најефикасен кај црвено-црните, а воено и на надпреварот, беше левото крило Тимур Дибиров, кој од 11-те обиди 8 пати успеа да го совлада противнички голмани, додека кај Веспрем ефикасен беше Маргуш Гаспер, кој постигна највисоки за својот тим 4 голови. Во завршниот турнир, кој ќе се игра од 25 до 29 март во Веспрем, екипите на Веспрем и Вардар како првопласирани ќе бидат слободни во четвртфиналето, а нивните ривали ги очекуваат во полуфиналето. Кливленд лесно стигна до победата во дуелот против Феникс Санс, совладувајќи ги со 89-79. Леброн Джеймс и неговите соиграчи доминантно одиграа во првите три четвртини и направија солидна пренос од 28 поени, што беше и причината за опуштањето во последната четвртина, која загубија со 27-9. Неефикасен во Кливленд беше Тимофеј Мозгов со 19 постигнати поени, додека Леброн Джеймс реализираше 17 поени, 6 скока и 8 асистенции. Джеймс со 8 асистенции кои ги постигна синоќа, стигна до бројката од 4206 асистенции, со што се изравни со клубскиот рекорд на Марк Прајс. Во составот на Феникс најпродуктивен беше Маркиф Морис со 16 постигнати поени, на кој додаде 9 скока и 1 асистенција. Еден од повозбудливите дуели одиграа играчите на Мајами и Сакраменто, каде победникот се решаваше после едното продолжение. Гостите од Сакраменто добро го започнаа на преварот и на полувремето заминаа со солидна пренос од 14 поени. Во вториот дел од домакините, предводени од Двејн Вејт и Тајлер Джонсон, ја презедоа контролата на надпреварот и до крајот успеа да ја анулираат стекнатата предност на гостите, со што се изборија за продолжение. Во додатните 5 минути домашните играчи постигнаа 18 поени наспроти 13-те на гостите, со што го поставија и конечниот резултат од 114-109. Најефикасен кај Мајами беше Двејн Вејт со 28 реализирани поени, на кои додаде 4 скока и 4 асистенции, додека Тајлер Джонсон уфрли 24 поени, 6 скока и 6 асистенции. Кај
поразените неефикасни со по 27 постигнати поени беа Рудиге и Демаркус Казинц. На останатите 6 надпревари се постигнаа следниве резултати: Нью Орлеанс Мемфис 95-89, Нью Йорк Индиана 86-92, Филаделфија Атланта 92-84, Минесота Портланд 121-113, Милвоки Вашингтон 91-85 и Денвер Хјустон 100-114. Во Македонија, денеска преволадуваше облачно време со слаби локални врнежи од снег, а во крајниот југоисточен дел од Македонија врнежите се претежно од дошт. Според прогнозата на метеоролозите, од понеделник следува период на стабилно и суво време со негативни утренски температури, а дневните ќе бидат во благ пораст. На О2 следува метео. Почитувани, на телевизија О2 гледавте неделното издание на Дневникот. Ви благодариме на вниманието. Останете и понатаму на оваа фреквенција. Имајте пријатно неделно попладне со програмата на телевизија О2.